Ја не знам кој нормален на следните локални избори во Скопје ќе гласа за кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ или за советот на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, тој совет беше советот кој што ветуваше 200 нови автобуси за град Скопје, бесплатен автобуски превоз за сите граѓани у градот Скопје. Тој совет ветуваше брда и долини за целиот мандат на Даниела Арсовска, затоа што Даниела Арсовска се скарала со лидерот да ја саботира работата на градот и да им штети на граѓаните на град Скопје. И не само што се случуваше ова, сите советници кои што беа најактивни во саботажата на работата на градот Скопје беа наградени од страна на лидерот, затоа што беа екстремно послушни. Стефан Андоновски стана министер од советот. Трајко Славевски стана гувернер. Луке Галевски влезе у надзорен одбор на КИПС. Марија стана директор на Центар за јавно здравје, Марија Андоновска. Оној, како се викаше, пратеник стана од партијата на Србите. Сергеј беше советник, стана пратеник. Значи, награда за тоа што малтретираа 700.000 луѓе.